Братуче Циљановски, ве молам, најавете ја наредната епизода на Нитро Цвај. 18-та епизода. Тежина на настанот даваме. Одма. Полнолетство, еј. Одма е подруго, да. Тоа шо значи полнолетство за тебе, шо значи? Можеш да пиеш, можеш да возиш, можеш да... Претходно иначе не можеше. Можеше да... Ако пиеш, можеш да јаеш по пописки. Сега можеш да одиш во јавна куќа. И, јако е. Значи, гледај, 18 години од кога ќе наполниш, тоа ти е веќе знак дека готово, шо и да се десит, Заш на 17 ти, мајка ти не се одговорни појќе, само детето си сакаше. Може и та шајка рѓосана ќе стапни, тетанус ќе фатит. Готово, пиле, досега шо Пази, мора имаш право во бироно да се да се пријавиш. Да, тоа е моја животна желба беше. Јас ко прв пат ко се пријавив во бироно за невработеност ми беше една фасцинација, една, не знам, празник беше. В театар имат слободно место, дали сакаш, така ти некој. Дента дури и жртва приложивме, си го приложив детството како жртва. Да, леле, Господе Боже. Брутално почвиме, но тоа не е се. На 17:59 не смееш ништо да правиш. Чукат 18, среда, четврток ноќта, сабајле во 5, петел кукурикат и ти веќе можеш да одиш ондека во јавна куќа негде. Петелов дури не кукурикат ко обично, малце ко на блуз мават петелов. Прави Спремен си, ти викат со тоа, така? Ти викат, чедо! Сега веќе имаш 18 годинчиња. Yeah. Нашиот менталитет. Ми ја еба песната, братуче! Проставај, проставај. Ама тоа не се. Дај ме на басот малце. Ду, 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 ду. Не би, брат, гласов ми е хаос, лош ми е гласов многу. На нашиве простори овде, не Македонија, Србија, 18 години е фактички кој ќе, нели, се осамостоиш. Кај нас отприлика негде 32, 3. Не, не, не. Така? Кога ќе се осамостоиш, тоа е веќе друга возраст, да се разбериме. А сега Германија му вика ти од денеска на детево твое дневнава ја делиме, значи цимерски, ќе си плаќаш 400 евра море. Барем јас кој што имам слушано. Да, да, да. Така, да, ти готово 18 наполна чукна петелов, на старт пол позиција, тргви сега низ животот. Да, татко ти ко жирант те бишит одма. Во Германија така е. И Шведска. Македонија тоа е 33 до 38, тука 38 и пол, не, дека веќе почвиш да си. Чим ти се јават и ти вика дали ви треби црн пипер, в продавница сум. Мама, јувки да ми дај ме, мама. Абе, да ве планирам со зимница, па евтини пиперки најдов. Да. Да, заш во Германија татко му се јават бибер да имаш. Да. Имаш, спремен си. Синџири за колата дали имаш или да ти наместам. Да знам дека јас те имам воспитано. Во Германија да му се јавит, ќе му речи, демек, ќе му се јавит и ќе му речи, тато, бибер да немаш, тато, дом немам. А, не ве познавам. Nicht verstehen, nicht verstehen. Претплатникот не е достапен, ве молиме. Претплатникот беше достапен, но откако постапи клето кон своите ресурси, веќе не. Дева сега. Е, тешко претплатникот таму, море. Во Немачка. Да. Е, 100 пати имам речено. Како бе Немачка, а све имат? Ха? Имаш размислувано? Дури на ниво на глупа шега е, ама има тежина. Има некој момент, не знам. Кој имаме од Немачка да кажит шо нема? Нека кажи шо нема. Пошто овде се имат. Заш ја викате бе Немачка, како све имат? Ајде, поздрав. Поздрав до Франкфурт, Дизелдорф. Нова година е. Франкентал, Бон, Майнц, Баварија, Минхен. Да. Кёлн. До Пежо. Ау, тие Франција се. Кёлн. Кёлн. Ко тоа ми е која пчиха на slow motion. Кёлн. А, Кёлн. Ау. Јако е, 18 години, демек ти дават право, сега готово. До вчера ти не можеше ништо без родител, цртичка старател, од денес Шо ќе направиш бе, братуче? Следен пат, еве, да ти даат шанса уште еднаш да дојдеш на моментот да си 18 годишен. Шо ќе биде тебе, да речиме, првото нешто што Кредит ќе земам. За шо? За да видам дека можам да го вратам или не можам. А ако не го вратам, шо е? Шо ќе ми земе? Личнава карта? На, земете. Не излегвам. Ам жиранти треба да имаш гаранција, тоа не е така. Тие не дават заш си прекрасен или заш си водолија во хороскоп. Ќе пробам на шарм да ги фатам, ако Да, да, молим те, утре од сабајле ќе ојме во Шпаркасе или во не знам каде и да ги шармираш. Жити се најмило. Ќе го поделиме на сиромаси. Море, да треби, сега пример ќе ти кажам. Бевме на настап заедно во Скопје, не знам како се викаат. Не знам, не знам местово како се викат, количено ми го кренаја. Пајак си дојде. А пред тоа џандарот го прашав, му викам Салон 19, 19. Салон 19, благодарам. А кај го имаше паркирано количето за ти? Подзнак за непаркирање. Ама не, види, во самоодбрана, џандарот ми рече, викам, слушај се, брзам, немат кај да паркирам. Дали е проблем овде? Да, да, ако не било слободно, паркирај го. Има да ти го крениме со сите почести. Ти ме чекано не да влезам јас во објектов, само што им се свртено. Траел муабет со пајакот. Да, да. И ти рекол, таман на поминвење, колега, остај го, одма ќе го крениме. И одам таму, онаму под железничка кај да е, и на таа џандарката, уствари не, пред тоа требаше да одам кај што е паркирана колава, нешто демек да пријавам и после те ме одиш во полиција. Викам, море луѓе златни. Го праша, викам, џандарот. Тој ми рече, паркира, не е проблем, за колку, еден сат, викаме, настанов, бегаме одма, за Охрид си одиме, не е проблем. Да, како не, нема проблем. И одам таму и тој ми вика, слушај, шо, а демека, не знам како стигнавме до прашањево, шо си овде, ка настап имав. Шо настап имаше? Комедија. Оди ми вика, шармираја џандаркава, можда ќе ти опростите. Тој не знам дека ме шутчи ти тој толку. А демек на причесна, ако си дојден, така чинело. Кога отвори она, ќе ти учини. Кога отвори една ненашминкана, таа затоа изгледа не го отвараше, зашо ако нешминкана ќе го отвори. Не може, не ти верувам. Во Скопје, во пајак служба таму нема шанси ненашминкана да работи. Не. Не, беше. Може од Крива Паланка да е, ама ненашминкана не е. Јас недобриве битои што ги имам во мене материјали, ваѓам, се потам, се трудам. Боминг, што ти кажам? Одма и рече си биле му јој хаса. Не, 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 и реков, јас сум многу емотивна личност, колава ја имам паркирано во занес, еве да се изразам. Брзајки да успеам. Брзајки да успеам. И успеав. Знаеш, и одма мораше во театар. 20 души имаше на настанов, заш, можда јас заш бев, не знам. И само вака го отвори, он вика, лична карта, сообраќајна и потпиши се овде. 2600, овде вака, лап. Викам, ам не ја туркавте колава на она е море, зашо 2600? Заш си шармантен, иначе 7400 е. Не ми текна ново. Не можеш да се жалиш. Ама заш од паркингов како излегов, ко победник. Е, то се тие моменти. Си плаќаш две, колку беше? И 600. Те проверувам само дали е реална цифра. Знаеш колку гевреци се то силба на бегање? 2600? 400 гевреци. Од кои гевреци бе ти јаш? Во Силбо што се 400 за 2600? 2600 море на фактура се зема цел настан ке пола Силбо ќе Кој се смеет на ти геврече? Со 2600 Вака пола. Да ги фрлеш, комајци слободни. Е, тоа е заш не сакаше да се, не да ја шармирам, да се смилова, да рече, види го од Охрид, дојде. Не име до смеење. Ова е сигурно од човек клето ќе му се расипит колава негде, ќе се превртит негде, можда нема да се врати до Охрид. Барем илјадаркче да ми спуштеш. А мислиш истата не ќе дојде едно лето ондека кај Лагадин, кај што е потесно, кај банкинана, ќе ја спукат гумата. Педалинка ќе земи, так не пушти четири жмигавци, знаеш, ќе ги направам. Педалинка ќе земи, ќе нема да ја откуцат кумплугот на педалинка и тука ќе зашлајфова, ќе остани Механика. Така. И шо ќе речи тогаш? Извини, ја нисам одавде. Е, па пливај, Знаеш колку ќе ја скинам, ќе и речам ко Ѓорѓи Колозов имаше една приказна, можда ќе се сетит. Некој викат, овдека оди, скини го. Ондека оди, баждарина, баждарина. И викат, јас решив така, јас ќе застанам кај каналон, кој ќе излезе со педалинче, вака ќе и речам. Не ти е доволно напумпана педалинкава, тоа ти е 30 евра во старт. И ако платиш во 7 дена, ќе е 40 дена. 40 дена. Така, братуче, со 40 постење одма го преведе. Да. После ќе и речам, на пример, види кородирана тие, може да удриш друга, глисер може да скршиш. Овие Да, богаташиве, на кој несакање. мислиш дека ги Одржава. одржава? Мислиш нив лесно име? Паркиран онде глисерот. Замисли ти, си крадел, си правел, си работел, проштавај. Са, И немој глисеров така и ти го одма. фукат некој со педалинка. Знаеш, ќе направи џандаркава, ќе рече, ај, извини, на тајна задача сум. Ахтунг, ќе рече. Ахтунг, ама јас од позади кој ќе идам со пусулче во мој, кој ќе речам, а, снајо, 400 евра, или ќе ја потонам овде со се тебе. Леле, и порано можеше, ме бенди свит многу, порано можеше, на пример, војска да не ош, ти теквит на тој момент. Војска слуган си ти? Не си ти, по дома служиш. Неспособен сум. Војска по дома. Само што ме виде и рекоа, окей, имаме во малава да поминиме уште неколку дечки, седи мило. Не, ние тогаш ептен се филмавме за неодење војска, сите тие, она. И имаше варијанта да оиш да работиш во болница, на пример, приговор на совеста. Уште не ми е јасно што значи тоа. Приговор, демек ти совеста ти е таква и сега ти правиш приговор на тоа што ти е тоа, другово. Совеста. Е. Аха. Уште не ми е јасна терминологија од кај е ова, ама звучеше. Твојава совест, така? Да, да, ако немаш своја, можеш да позајмиш од другарче. Браче. На пример, да му речеш, еј, може ти извини совеста нешто чисто за војска да не појдам, ќе ти ја вратам чиста. Да, дремни ти. Да, дремни ти малце, да, чиста совест, ќе ти ја вратам преуба. Били, да, да. На она, на 90 испрана совеста ќе ти ја вратам. Да. И можеше да служиш, на пример, да одиш, да те малтретират. Ако требаше 6 месеци војска, а требаше, ваму 9 ќе служиш, зашто ова било под Б. Разбираш? Еј, ја. Еј, и како моментиве такви беа и како се викаат, Можеш се правиш будала, и замисли сега да може така да се направи, ама да бираш друга професија, да не е само да си болничар или нешто, туку да можеш, на пример, еве, како ти што викаш, ондека да си главен за педалинки. Знаеш, уште што е многу јака професија? Онај ваљакон што е кој ќе асфалтира тазе. Цел ден напред назад да му правиш. И тостој да правиш со ваљакон. Приватно. Дур, она, кој ќе враќаш, само наредете ги вие. Пип, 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 четири тоста одма направени. Кој ќе ги направи до 110 тона има. Ама под фолија, под нешто, разбираш? Се, се. Све да си е легално. И само да речит, земи си ги, овие ти се два со брат, овие другиве ти се појачани. Заш натаму паѓа ваљаков. Дур појдам понапред, сврти ги однопак. Нема да се тостој, пет улици ќе се направени. Колку уба професија е тоа, цел ден ова обраќа. А заш не му имаат, на пример, текнато така, на пример, дур се гради, тоа исто со хранарина да е поврзано. Некако. Знаеш што ќе направи тоа тостот? Ќе исчезне. Аутобан ќе се вика тостов. Или тост, како, што тост сакаш со врат со ова или тост патарина? Патарина. Кичевски некој. Тост, онај малкоец. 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 Малкоец ти е, да. Добро, се прифаќат. Се прифаќат. Нова година идат и слично. Тост малкоец. Малкоец. Тост јанкоец. Заната како ќе прави. Таква сортен. Му рече, абе, што имаш каберне совињон, темјаника, не знам што. Така тост јанкоец. Тост малкоец. Еднаш пробав. Ау, леле, како го правеа таму. Кога асфалтирате бе на кај Ресенско, да, утре идам. Кога ќе иде ваљакот, сите со лепчиња наместени вака, со путер, со све. Табака горе, табака долу, за да не му го валкат сеа, сепак. Никој не е достигнат со онај, како се вика, жабица, та, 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 што чукат вака. Жабица. Кој не му е достигнат, кој сака уште, ова за хот-дог ќе биде тоа. Та, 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 добро е. Верверица. Со верверица, та брзо ги прави. Ги полни. Не знам, некако имаат некој момент. Со жабица. Не, не, дај бе, нека направи некој тост малкоец, нек се вика. Тост малкоец. До сега, шунка пилески? Во Нитро цвај до сега имаме пица преселница измислено и тост малкоец. Малкоец. Хаштаг јанкоец. Нешто. Се ако направи некој таков или имат идеја, нек не викне, ќе ме касниме. Мора го измислиме ние тоа, треба. Со кола нек го стапит. Не, не мора да е он. Излезе спонтано, паралелно и кукинг шоу да правиме. А, со тенџериња да идеме овде, да лонци. Па така испадна, две-три рецепти на несакање излегоја. Што правиме вака, бе, брат? А за благо? Си поштоваш благо? Не многу, ама од време на време. На пример, што ти е омилено благо? Три рече. Не, не, за домашно. А, неверницава моја правит бомбици. Не знам со што се натре, ама убај се. Бамбици. Со шо бе бамбици? Бамбици. Ам види, при војни лица дома, шо мислиш дека ќе прави? Еле. Шо имаш, Благо? Бомбици. Може да Беше пробам. Момиче во касарна растено е, зато бомбици прави цело време. Полека, ај ги, да те стегнит. Да ти пукни. Имаме за ова визита бомбици, пошто претходната имавме миници. Козињак забрането е, дома Не, имаме мани, те молам, козињак и те вака е молам. прешкртана, е Доволно е. готово, до овде. Една епизода посветивме на то гнасно нешто и готово. Појќе Готово. не сакам да имам трауми. Кој што рековме, со чиста совест, со све. Море да Молим беше те. со она, со цувец, да беше внатре, не може. Со шо? Цувец. Шо е бе цувец? Ова, сега ми Цувец! текна, нешто. А мрсул Не, да не, не, не. викам сега да му се сневи. Име во од кај е цувец? Сега дојде. Цувец. Да, од цувка. Не знам кој вика цувка, Цувка. го имам слушнато, демек Цувка. Цувка, да. Цувец директно, машко демек, Цувец. пошто е маско. Да беше козињаков со тоа па ќе речеш хексик, некој ќе Цувечица, ако ќе е го проба. некоја госпоѓа. Ако имаш швајцано цел ден излези црн Цувец. вонземјанин и да го хейташ толку. Вака само го изнахейтавме без никаква причина. Ете ти нов збор за во речникот на македонскиот литературен Да. јазик. Цувец. Знаеш кај е најзаситен многу цувец? Кој ќе возиш, на пример, Соколичево и кој ќе увидиш некој бато ово пикнато, ама до овде. Околу го чешат одназад. Да, и кој ќе извадит и вака кој ќе се нишат. А, Леле. Абе, нова година идат, бе, брат. Луѓево прават руски салати. Веќе и ги јадат, пошто епизодава во петок ќе се емитуваат. Значи, те молам да ги избегниме барем вечерва тие. Ај избегни го кој ќе се разминиш. Не можеш да го Возиш, избегнеш, ама те молам. Не е битно дали му е регистрирана колава, дали не дава жмигавец кој ќе го запука тоа. Гледаш од кај тебе како се гледа тоа? Ко Не. ништо не, вака. Брат, тој тоа помагат за, Браво, браво, на пример, гуртниве долу, ако не ти фаќат, малце ќе му ставиш за да дихтоват. И одма. Да, во возење тој кој ќе го Кој запука ABS, вака низ кој? она. Леле, цувец, еј. Цувец. Абе, ти Цувец. шкрипи нешто колаво не на патарина, паркирај се малу десно. Паркирај се малце од цувецот тие. Танк. Сега О, нови. порано Монро. Имаше Или не, таков тоа се захват, амортизира. ама три црн појас да си во она, во црн појас, во да си, не знам како да го наречиме сега, за да не е навредливо, гледаш и се наместив пон. На пример, на она црн појас во дебарца да си само вака да му застанеш, едно прави вака, Да тоа диктоват? на ниво на јога е, на што сакаш, На на чатуранга. martial arts, на не знам таму. И само вака од овде, кога ќе го направи ти директно цувецов овој во ова, В нишан. в таргет. Ле, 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 ле. В цувец. Абе, ова еднашка во Така материјал. гласет таму. За кого си, за ВМРО? Ти за СДС. Вака, Он мај- како со она, како со ловечка пушка, вака Да не можеш да го избришиш од гласачково ливче. Со Не, со шпакала. заокружвање. Мој, ќе кивниш, ќе пробаш да заокружиш пример број, не знам таму, 17, и ќе го фати ти 18-кава, неважечко ќе би Ќе ти го ливчето. скине. Што мислиш, немат промаја на гласачки места? Според тебе. Нема, не. Осем некој ако му впукат нешто такво, некоја тарзанка, да. А иначе друго регуларно си е се. Затоа вака со и готово. В материјал Со еднашка, ДНК, не, со неколку све. пати го имам кажвано, кој ќе кажвано, во го имам кажвено, О, кој ќе почна битолски, ами збора, брат, Нема сега настап, одма Ајде. Битола мора да Одруго. налегнет, гумиве малу да фатит температурава. Кој ќе сакаш да кивниш, кој ќе ти се дешава, ти кој ќе бараш сјалица негде как нема сонце, ти се дешава? Да. Да го дозалеташ уште мал и кој ќе не кивниш. Дали има поглупо од Не, тоа? знаеш Се што е залетвиш, најако? се залетвиш, тераш, тераш, тераш и на крај. А на сред зборвење си, на пример. Знаеш што е најако? Кој ќе така да ти се киват и, на пример, ноќе да немат сонце и ти таман вака во сијалицава се опулиш, ама да е со димер сијалицава. И како што правиш вака и да ти ја намалит. Да те скапнит, разбираш? Замисли вака. И да ти остане ко неубо со цувецов на тебе. Ама и тоа некој пат, ако знаете загребит овде, не знам како застанал таму, и да те скокотка до кивањца ти дојде, знаеш? И да го залетиш, залетиш, залетиш и на крај Да малаксаш. Да. Ама заш гледаш, не ми е јасно. Никој пат не ми го одговори тоа прашање. И на стендап два-три пати прашав, никој не рече, еп, јас знам. Зашо? Заш гледаш? Ко одобрување ко да бараш. Кад кај гледаш? Ко ќе киваш, знаеш, гледаш сјалица. Па има дразнење на очниот нерв кој предизвикува лачење на субстанцата наречена филхормин, што директно влијае на нервот овдека, синусоидалната апсинса. Тангентно гледано. И тоа влијае на надразнување на слузокожата по пат на сингурманвансенсно. За кивање правиме муавет. И тоа предизвикува контракции во абдоменалниот тракт. Само ова медицински беше релевантно до сега. Што го кажав и ти правиш пчиха. И после тоа веќе не е се исто. Ја прв пат ко слушнав дека било здраво да кивниш, ко сум увлегол со лимонтос овдека 30 пати. Преубо е. За срцето било многу убо. Преубо е. Се раскина во то. Преубо е да кивниш, а имаш, на пример, не знам, она, слабокрвност, оди кивни три пати, готово. Знаеш што сакам да посведочам, да сум на јавен настан, негде кај што има 20, 30, 50 илјади луѓе. Не, филхармонија кој ќе имате диригентов, дури правит вака, да го зачеша тука и да кивнит, ама на несакање да му излези тоа некој марсовец, некој цувец, да му излези, на прва виолина му влези. О, штимери таму негде. Леле, колку сме безобразни и нерелевантни. Да, вака, вие што свирите прва виолина, па оназад од муабетов сега. Следно на диригентов, ако гледаш дека влакна имат овдека вака, како еш да има диригентот и првата виолина секогаш треба да има плексиглас, за секој случај. Да не си се мешаме во занаетот, секој со своето. Постер да ти залепи на плексиглас. Ти ми кажеш, виж како јас го правам тоа и така натаму. Со стапчено. Си прва виолина. Како киват вака да земат нагоре. Овие да ги збуниш, да не знае дали Чајковски или Билјана Платно Белеше свират. Замисли како е да си диригент и да имаш лош настап, на пример, дека ти си дал се од себе, ама некако ко да те боли грбот, на пример. Појма немам. Што значи лош настап бе за диригент? Е тоа, според тоа што го рече. Грбот нешто да те боли и да правиш само и десна во рака, вкопри. И ова ваму да рубато да почни тоа. Ти текви одма да би не знам шо. Да. Или, на пример, спазми да имаш и ова со тимпани да влези. Да речи што се деси. Или да си диригент и тикој да имаш. Да, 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 да. Да, да му намигнеш, да. Ра, ди, ди, дим, пем, пем. Но, и на тимпани бе, шо е да напред на сред ништо. Бабам. И да влези тој со несигурност и да речи, и да речи, о, а, демек се имаме, окей е. Дур му објасниш ти, ошло и Чајковски, концертот готово. И Бетовен. Леле. Бетовен ќе си се преврти два-три пати таму, дур да се намести кај шо си е и тоа е, ќе помини. Абе, помини све. Све помини. Све помини. Рачунај дека некој не на вилјушкар, на онај на за асфалтирање работи, та за диригент тикој да имал. Дали знаеш дека све поминвит со маст и свинска маст и со весник да се намачкаш? Да. Нивово на лечебни способности што ги имат народецов. Убо бил, то пневмонија, плуќата направена како, не знам, сунгер од онај што е, знаеш, кој ќе го оставиш на плюс 50 да стои, што вака кога ќе чепнеш се распаѓаат. Да, да, е да. Таква плуќава направена и ти вели, што има, не знам, кашлят дете, во пример, кашлят месец дена. Оценки од петто одделение. Готово. Почна кашлят. Почна, готово, еве ги. Азбуката ја искашля вчера и веќе нема чо. Клајте му од Овчо? Свинска. Маст и одозгора со весник. Прво весник кај да најш море. Ти свесен си дека печатени медиуми, Нова Македонија и Вечер, ама одвај, то само на пример, Тазе весник дуре топол, за да само за Дуов ден имат. По раскрсници не поскопи, страчајте, имат а ние Нова Охрид сме, Македонија. Е, ништо, А поп чекај, од викајте. која страна? Од онаја со матурантине или со крстозбор да му Во став? боја шо е. Шо учи детето, шо студира? Детето Само е зграпчи го денот него може да го Да. да го А, да го од тоа како помин ми, до не мораш дури ни да го ставаш вака на Нагла нек градите. му го стае. Стај го пред тебе, одма ќе ти поминит, ќе те надкренит. Свинска мас. Свинска маст и Весник. весник. Да, ама некој што има стаено ќе рече заебавајте се, ама кој ќе ви се деси пневмонијава. Не морат ние се да знаеме, на пример, не морат се да ни се десит ние ако си љафтаме овде и сме неверници. Да. Неверници во поглед на весник и, не бе, ама за она, за свинска маст. Рамни стапала по песок треба да одиш. Гледај сега, така, да сме 19 век, јас разбирам. Тоа го разбирам. Овцата. За, не, немаш избор. Да. Не ти е маларична до тебе и така немат лабораторија со серуми од Данска донесени за проверка на Башка 19 век само маларија е бидено од маларична, така, во Охрид. Е, и значи во ред е да пробаш се, кој ќе немаш избор, да. Може и така секако. Дошле. Peace and love, да не се разбереме. Или мадина од вол да му клаеш, пробале, ама умрело ова и било бепчиња да се носет. Знаеш, па не знам, крај краева, дури и трагично да е нешто, барем да имат малце, она, ха-ха да е. Разбираш? Која мајлија. Е. Овде или, да ги ставиш два. Да. Да, на пример, децата ги крштевале, после шестото ќе го крстит, не знам, Трајче за да трајт. Или Стамена, за кој ќе остаиш вака и кој ќе речиш, одам на работа и се вратам овде, сакам овде да те најдам. И Стамена стои, и таја е Стамена. Да, пошто 19 век првиве две деца се Давид, и Стојан Андреј за да и, стоит. За да стоит, а не е Мија, Лео, Мија, Теа. Мирољуб за да ширит Миролюбие, да, тој, да. Третото ќе бидит Мирољуб, заш Трајан и Стамена кој ќе се скарет, Мирољуб малце да има Оди бе, направи интеракција. Муабет со сестра ти, аман се заклаја. Ојди, Е, и тоа тој ми ојди, беше и одма муабетот. друго е. Значи, во тие црни времиња кај што немало медицина доволно и сите тие работи, разбирам јас. Ама во денешно време, бе, брат. Зап се ваѓал со камен. Пукај го некогов статива директно шеската, ше отвори па мало. Опцуј му оној пред кооперација, одма ќе ти го истај без анестезија. Мозокот ќе ти го. Одма со дикелот ќе те погоди. Ако сакаш. Е, други времиња. Шо има друго во алтернативна времиња. медицина, бе? Во Рамни алтернатив. стапала, добро, не е нешто многу алтернативно, песокот и во 19 век беше исти. Да, и сукало, вака. Имав на времето. Ама да. Имав Да, на времето. Сега балерина си. Рамни стапала имав на времето и, како се викаат, после средно, ко бев, ти верувал или не, или сакал да веруваш или не, ама ми беше понудено да станам танчер. Ми беше. Ама смеј се, бе, брат, ама. Че, Не. ко на железничка или професионален танчер? Не, ко на... Дали на железничка, Да, да. замисли Не тоа. знам јас ти кај излегвиш. Не знам, братучет, кај излегвиш ти. Но не можев да За се тие што не се Не можев не да го се сватија замислам. секако и тие што не се од на железничка и од Охрид, претпоставувам дека знаат за што се работи. Не можев да се замислам себе си да бидам вечно по хеланки. На Некако Шипка. ми беше појма Шипката нема. ладна, иначе не беше проблем да ја загреја. Тебе која ти е, бе, професијата највака зачудна што си имал прилика да ја работиш? Или хоби, или нешто? Што сум сакал да ја работам? Не, што си сакал, што ти понудиле, што си добил, не знам. Кој јас сега што ти кажав. Чисто за и јас да ти возвратам малце, Г6. Не, ајде, ништо не му имат понудено. Ништо, зато Да седи под биро сум дома, уште. под биро, под биро и Под то биро. дома, под биро, под негово. Ете ти сега. Што ми имат понудено, што не сум сакал да го работам. Не знам, се не се нерви. сеќавам. Не бе, пробам во меморијава сега, она форматот. А, овде му е хардов, му е вака. Да, му пошто работи. претходниве работи што ми ги овие, речи го, едното беше за во министерство, другото беше за заменик министер За во на Србија. министерство за шо? Животна средина, А, да е браво! живни ме работала. Животна средина. На, другото беше на Вилјушкар во Германија. Не може да се сетам нешто што имам одбиено. На Вилјушкар во Германија да сервират бомбици. Добро бе, нема врска, така Не можам те да се прашав сетам, сега. стварно. Не мора да значи дека Дали сакаш тоа? Да, ово, јас затоа сум рекол, не, не, јас друго сум по струка. Не ми текви, стварно не ми текви. Те гледаш и мене може нешто да ми проклијат. Не можам да се сетам. Многу убави термини ми внесвиш во епизодава Денеска. оваа вечер. Терминологија. Многу се гледа дека со литературава си појден на едно вишо. Да, да, почнав книга и стрип паралелно да пишам. Да пишиш? Да. За шо е стрипот? Добро, прекрасно, интересна идеја. Ми се допаѓа, има мистика некоја. Дали ти изгледам јас на човек со речников, мој книга земам да пишам. Мистично е, само ако направи вака, у, реков, јако ќе е, сигурно. Знаеш кога ќе биде забранета? Дури не ни морам да знам за шо е, одма ми е прејако. А знаеш шо ми е фаца? Би го купил стрипот одма само за да не дојди друг во контакт со него. Да, сите ќе ги купам одеднаш. Јас да земам да напишам книга. Еве го. Еве го. А? Во мене се опули, пак, значи блескам. Ме бенди си. И би светлина, леле. Ме заслепи со лустеров мој. Со идејава за стрипот ме заслепи. Еве и солзи ми дојде. Не можам. Знаеш, ако ми понудиле што нема да одбијам, а надвор е од струкава моја. Она во собрание што седит покрај говорница на што чукат. Ама не на лаптоп сега застанати. Туп, туп, туп. Она со куцача машина. Чукаш два реда, тинг, прц назад. Туп, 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 тинг, прц назад. Е, на такво да те видам. Јас, знаеш, И Васко Ефтов да треба да го викинет за некое решение и да треба да го откуцат таа, а да не е со кратенки. Не, не, јас кратенки, да видам шо имаш пишано, дај ваму. Не, не, овие кратенкиве се после кои ќе го препишам в дефтер, демек јас се знам. Дај, Васко Ефтов, знаеш, ќе биде буква, точка. Буква, точка, празно место, две бучки. Б со точка, Костич друг е сега, тоа е друго. Јас во собрание, знаеш кој сакам, ако веќе можам да бирам, во собрание сакам да сум онај или онаја киселана вода што му ја носит. Ама ќе му ја носам јас кој ќе сметам дека тоа е најпотребно. Значи, во најбитната дебата само можеш му викаш, извини, малце само, ти теквит ко келнери, не оние што се стари old school келнери, што до толку е тој доминантен и со самодоверба и со искуство, имат какви ли не решено конфликти в кафана. Лајна пијани се карале, тој му рекол само: „Извини малце, дечко“, пап, и вака да ти ја сврти чаш, ти теквит вака као ги редет, само момент, и ти вака се повлеквиш. И да се повлеквиш, преку полномошно му даваш. И тој само вака прави: „Изволи.“ И има момент на „Молим те.“ Е таков она. И да не му ја испиеш. Кој ќе го на пример, навреди, да вика, да излези да рече: „Флемор да зангорора, овај превед ви таму, сакаш ли да кажува дека?“ И само рече: „Извини.“ Одма миролюбие ќе имат. Одма. И со крпчено. Или овај од ВМРО речи: „Значи, не може ова, така, молим те.“ Или овај од СДС да е: „Општество, тарабара, не знам шо.“ Sexy build lady. Е, sexy build. Ево, ќе му рече: „Молим те, запри. Запри дожду.“ Так, шак. Со свиркање. Да, да. И да рече: „Изволи.“ Е, тоа е некој момент таков. А? Леле, колку ти е јака идеја. Таков келнер ми се чини. Ама го чекаш да исуши, тој се расправа, зборви таму, овде пена фатено бело. Ове му викет, вака му викет: „Имаш овде нешто.“ Замисли таков келнер, онај old school што е келнер. Војни. Не овие са фенсераја, бе, келнер од Палас Турист. Од на времето, разбираш? Оние што носеа пањче со плава линија. Тие, бе, немаше сервиси вакво, пањчето да било со флю, со не знам што. Абе, пањче се знаеше, длабоко и плитко. Чаршафот од кој ќе го испериш, требеше водата како радиоактивен отпад да се третират. Значи, е, таков, замисли, градоначалник да го стават. Некаде. Не е битно каде. Аха. Одма ќе ја средит работата. Прво ќе решит: „Поелете.“ Разбираш, прес-конференција. „Поелете.“ Е, и новинаров ќе речит: „Па ние овдека мислевме вака, така.“ Одма ќе речи: „Лавајте се. Кујнава уште не е почната со работа. Ќе, кој?“ Знаеш на кој ми личи тој? Е, да ви донесам по една. Не, ќе рече: „А зошто овдека басеми не е асфалтиран, УНЕСКО ќе не избркат, не знам проблемот со шанковите, се она“, ќе рече одма: „А да ви турам јас по едно чорбиче, а касните права се одабајте малце, по една жолта, жолта, знаеш, каква имам со расол, расол домашен, бе. Преубав, преубав. Топ, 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 топ.“ Супер, супер, супер. Одма кона позитива ќе те мавнит. Ќе ги замислит прво, ќе ги збунит. Колку море, братуче, ти да си негативно настроен и да сакаш клето да му постапиш, одма ќе те мавнит на позитива. Пред да станет градоначалник, знаеш кој мислам дека е биден келнер во нека таква биртија? Повелете. Погоди. Од два пати. Мерко од Струга. Со удито, оваја. Не, не, ни политички, не, никаков, него толку ме фасцинираше човеков. Си викам, на два-три дена, браче, да ми дам да се издружам со човеков, како што треба. Ова му викат, вие зедовте не знам колку буџет, ова се труди новинаркава, мисли дека ќе ја вработат в полиција, да, после муабетов. И тој, ај бе, ај, види, врати ја, врати ја таа сликата, му викат. Види го бе, какво е убаво. Ауди А6, 180 коња, тоа троши 100 литри. Па каков градоначалник сум јас ако не сум во добра кола? Рамис Мерко, ве поканувам, те поканувам, нема што ве поканувам, не сте двајца. Те поканувам гостин да ни си овдека, да ме научит, мојава кој ќе почне да ми се дерит, лек ми чао, Бојан, ова не ти е, ди речам. Па каков маж сум јас овдека. Да, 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 да. Ако Врати, врати, врати флеките да видиш, врати флеките, вика имам цапнато, му викаш, цапам јас, треба не расти. Јас овдека што цапам, ова ти е нов урбанистички план. Маркиците се тука. Јас кај што цапам. Кај нема маркица, еве ти. Не, бе, ти паска ли прв прас, втор прас? Што не е Прв јасно? Прас, да, прв прас, втор прас. Спрас. Значи, така треба. Таков Господ Не знаев. ни Нас треба не нас. учеа така, не учеа на толеранција, разбирање, Ма каква толеранција? Љубов, комуникација, не знам што тамо, некој еднаквост, што не учеа друго, бе? Некои такви работи. За премиер ќе се кандидират и јас мислам дека треба да го, ќе го изгласаме да биде премиер, заш прво што ќе направи е Ауди А6, 800 коња, некој е јако. Дојдеш на продавница ти со таква Ауди, море, знаеш што ти значи тоа? 800 коња, символ на следачите на партијата. Ете. Да не претерав, јас се извинувам, добро. Да се 400, да. Се 400. Како, ама, ти таков мајндсет да имаш, некого да го на телевизија се излезе. Грам трема, или треба да имаш фукнато литар со литар нешто, или треба да си мега шампион. Ова му се труди нешто, му вика. Вие таму тоа украдовте, не знам што. Ами како градоначалник сум јас со пезетка да одам на работа. Дојде на од негде као да она му таја знаела. Бе, беге таму, како не. Украде. Да, ама знаеш кај работи сега? Тоа стои стегат кај што асфалтира. Е, па сега. Пак да се курчиш, Ирена В. Точка. Не знам како се вика. Така. Да. Кој што рече? Оди сега, бучи си тостој. А можеше да си Војне кој ќе враќат во рикверс да и превртвиш на брзина, вака праш кој ќе фатиш ешко. Војне. Да, заш морат војне да е тој што ќе е машино возачов. Еј, на како се викат бе возач на валјак? Машиновозач. Машиновозач. Немам видено Давид, некој 24 години, девица во хороскоп да имат возено тоа машиништето, заш прво четворица треба да запалет. Да турнет од негде. Тоа е толку тешка лимарија Да, валјак да не ти палит, стварно е комплицирано да го запалиш. Комчи, ќе мој да турниме, да, земи Сканија. Туркаш и ти се лизгат, не моеме. Го пуштет од рамне, го оставет после работа, за сабајле да може да запалет. Тоа освен војне друг не верувам дека некој ќе земи да се нафати да го работи. Колку промаја бучи, то врата, каби ништо нема, еден волан и една рацка напред назад. Замисли колку ќе беше јако, како што е валјакон она, сега тоа ми текна во моменти на инспирација и на занес. Она колцено како што е, да имат вака како грепки, ко подистаени, ко на музички не кутии, ти такви тоа оние што се, и горе со онакви за грепкање, да, и како што асфалтират да бидат ко на вестите. Патов песна да е. На платно белеше да бидит, на пример, лум, дин, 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 и дупка, дин, за пауза. Дин, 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 оп, дин, дин, ди, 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 ди. Колку ќе е прејако така, ама никој не размислува. Она, што рече го, кој ќе го има тоа на еден прелаз многу битен во народниве, тоа ќе биде некоја дупка, ама не дупка, вир, полна со вода. Она што е радам, там, тара, тарарарам. Возит Вилјушкаров, ја прајт, нели, нотнава лира, прајт што треба да прајт, и кој ќе мавни во дупкава, и тоа е, тоа ќе знаеш дека е. Маваш со колава и праиш вака само. Да, банкиниве кај што сеќам речит, овој мајсторов, ам ти остај синкопа тука, море. Ти остај синкопа, ева. Пули се. Уже таа да не ја погодиш. Е, баго. О, ма ти в цедур му влезе. Вау. Имаш мака со слушање, да? Слухот, глув си, аха, затоа не ја погоди. Која ти е најголемата новогодишна желба? Да не ми се истуши десна на гума. Предна или задна? Задна. Битно е, знаеш. Да, леле. Братуче, Леле, со тебе сме. Новогодишна желба. Најлудата ноќ. Ме, знаеш што ми е најголема новогодишна желба? Да се забрани пушење на цигари Айкос. А, не. А, Айкос, добро, уф, за малце се Айкос. избрзав, извини. Не, не, не. Со она полначон за батерии? Леле, тест за бременост, човече, еј. Прв пат во животов да пушиш и бремена да останеш. Пример. А? Електронско Се согласуваш? Тоа ти е ко да, неостварена желба да одиш на електро, ама уште да цепиш цигари од седмо, од осмо. Брат, шом секој што запалил такво во затворена просторија, ти викат, уживај, не прднав, пушам вакво, значи нешто не е во ред со производов. Значи нешто вака, како да речам, има како да... Не, ама тоа заш имат парфемче, мора и јас ќе застанам вака со цигарено. Ете. И нема мириса чадо. Така, кој ќе ги застане, кој ќе го завлечи, она на црвено да свети. Да прави ти. Електронско цигаре. Добро, ги оправда, се согласувам. Не, Еве, нека напротив, не ги оправдав. Сега тие можат, јас не можам. Заш треба да тресам нигде ова, не тресиш. Заш тоа е со внатрешно согорување, Да. а ова твоево другово е со наплуќе е. надворешно Да, да, согорување. Твоево пента е. Разбираш? Еј, овие што не Ова е пушат цигари? Масерати со, не знам, Еко 17, а твоево ти е од оние за машинчиња на за дрва сечење. На Што три прави свеќите рак, што как, работи. как, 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 как. Пау, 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 Е, пау, пау, е. пау, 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 пау. Е, такво некое. Викаја, овие што не пушат, демек, како стока, нешо со завеса, демек треби да сееш, не завеса, нек ми стаат плексиглас одозгора. Само кога ќе одам, на пример, негде да си пијам едно пивце, да можам цигаре или кафе да можеш да пиеш. На муабетов разбра дека некој во, кај беше бе, во Тетово, во пулмологија, во соба за кислородна поддршка, ја тргнал маската и си запалил цигаре. Нивово на челендж, дали го разбираш кој е? Дека може цела болница, на пример, во воздух да ја дигне. Во воздух, да. Да биде Кислород да влезе. буквално да не можат воздух да подземат. Со кафе или без? Зашо ќе со кафе дозволено е. Мислам, оправдано е. Јас мислам дека до толку сите биле превозбудени од идејата што не успеале ни да го понудат кафе. Внатре го има свртено машинчено да влече и во тоа има дувано. Да не се осети. Замисли колку е то прејако. Ами како да не? Штрак. Ха? Ама брат, ти значи можеш прво себе си да се разнесиш, второ и околината. Со си Тетово. Значи, ќе имат овдека. Пола Тетово ќе остане. Кој пуши цигари во коментар да каже кога го имат фатено, на пример, родители со цигаре, јас ќе кажам мојава приказна. Она, пример, на пример, шамари, боксови, казна, колку е, жити се нека пиши, некој да можеме да продискутираме во некоја следна епизода. Мене ме фатија. На братучет му лежи да. на срце. Во седмо одделение мене ме фатија со цигари и еве ги откажав. Во седмо. Да. Не е за фалење, Го стварно. фатија кај што шверцат од Косово. Знаеш колку бев глуп во тој момент? Значи, си пушам цигарче, дојде еден другар, а ми пушев цигарче, пафни, сврти ми се јако. Во И дојде седмо? Еден, во седмо, да, да. И дојде еден другар кај мене беше и татко ми мој од работа излегол порано и иде дома, корни натре в дневна, јас наместо на, аматер море. Сега никој не ме знае кај пушам. Ме разбираш? Да. За знам. Тогаш не знаев. Ау! И другаров си ојт, разбираш? И влеквит и татко ти, татко ти. А, викам, Хирошима настапи сега. Тоа е. И во таа ситуација, што смрди бе на цигари внатре кој пушеше, јас знаеш што реков? Не знам. Да, некој дојде. Што не знаеш би, само Некој вака. дојде ми испуши две кути Јас дури бев во Малборо. ВЦ, да, Внатре да, не. и си замина. Јас, И само ми рече кој што бев во ВЦ направив само што се дешава, цртичка Б? Дојди, хукни ми да видам дали си на безоловен или дизел имаш палено. И другото натака се историја и синици. А најако, знаеш што ми е, на пример, мене, во секоја генерација го има то. На пример, кој ќе застане вака муабети, кој ќе се прават на слава или на не знам што, на собиранка некоја, и кој кажи: "Е, јас од кога почнав да пушам, бев, на пример, не знам, прва година Војска. средно", и одма ќе се појави појакиот фраер што ќе рече: "Што ти е, море, тебе, јас, ти знаеш, јас од кога пушам, јас од шесто одделение. Јас сега овдека пола плуќа не ми работи." Ко демек, бо, какво достигнување, мајсторе. После македонски одма излегов и со цигарета. О, На бо, физичко бо. фудбал игравме, јас со цигарета трчав. Од менса се чудеа кој IQ ти, човеку, го имаш. Кој талент. Или колку си Дека од нетепан. шесто си почнал да ја труеш плуќата, цртичка своја. Заш бе се, или залузни исто. Леле, гледај кај ќе оди муабетов, молим. Залузни исто така се такмичиме. Е, ова да кој виш, имаат поголема. Ко се, не знам, зедов волук еднашка, овдека прскаше артеријава одвај, не знам. А, то ништо не е, ти да виш мене шо ми се има На десено. циркулар овде вака помина, ама тој наеба пошо јас. Да, бев Нервозен спремен. бев нешто, да, да, не, нема време да се дупам со тоа сега. Циркулар. Глупости. Сега ќе ти пресечам уште еднаш да видиш. Знаеш што е јако? Првиот закон што дошол за забрана во затворени простори го донесол Хитлер. Претпоставувам дека Сега ова од кај ти е информацијава? Од Deutsche Welle. Сега Deutsche Welle на македонски. Добро, се гледаме во недела во 10 после хихириху. Да. И баш имаше една документарка и викаат не дека све што знаете вие за Хитлер е лошо. Јас одма бев као, нема врска, јас се најубо знам за Хитлер, мислам. Зошто сте толку ограничени? Исто ко Версаче, кој ќе рече ти, мене ми текви на нека кошула вака ко со страчатела што е направена и така и за Хитлер ми текви, одма и си викам, леле, види го Volkswagen од кај е. Страчатела! Пример, да, со плаво овде. Страта чела! А што реков? Страчатела! О, бо, Страчатела. Како сакате, зависно дали е Версаче или е понеделник или шиено вторник. дома. Така се чита тоа. О, бо, Не бо. знае. Не бе, нема врска, Не, уживај, нема, можда не. ни јас не го кажав кој што треби, но битно е дека ние дојдовме овде да се дружиме. Со идеја. Да, як не се петок, як не се видиме, ќе се дружиме вака. И речи го Страчатела. Па ми рече, речи го, зато. Не бе, буквално. Не бе, добро, И ајде. речи го и За Хитлер, дека Да, да, не сме го и знаеле. имаше, да, прв го донесе тој закон, рекол или ќе престанете да пушите или 6 милиони евра А ќе зато е она сега да не покажувам, демек, одат. нај, Јас ќе покажам. нај, Не може. готово, не може. Зашто е во тоа Не. вака кој ќе направи Ама добро, за а чадор, може, демек. на пример, да запалям само еднаш да тргнам и да згазам. Нај! Не може, А, види, ме, да, ме на пример, исчадевте. ако сме појке души, сите се пушачи, ќе може? Нај! И така движењето испаднало Да. од што сакал на луѓето да им објасни тој. Зашто Тоа го не е донесеа дека законов за цигари во затворен простор кај нас, непушачиве беа секоја чест, поштовање, не пушете си, ќе пропушите, се е во ред. А муабетов ми беше дека тој бил првиот што рекол во затворен простор цигари не може. А исто и со, не можам да се сетам само што беше со вегетаријанци, или поимот вегетаријанец или беше дека некакви права имет. Дали може, сега не дека ќе јадет евреи, него дека таму. Не, да, уште еднаш те молам. Покрај законов за цигари, што го донесол прв пат. Јас бев збунет прво кога го гледав, викам, Добро. будала си, демек, нуклеарки и се дупиш уште со овие да не пушеле внатре, демек тоа ќе им смени нешто на овие. И вториов закон нешто беше со дали права на вегетаријанци им даваше, дали, мислам, двава поими, Хитлер и вегетаријанец, може да ги склопиш некако? Не ти ојд баш некако. Зачудно ми е, немам, Знам, немам во знам. моментов, Ама ете, немам тој бил однос првиот. кон тоа. Еве, ај, сега А мафни шо го тоа за вегетаријанците го фатнав, за забрана за пушење во затворени простори. Му требело да се понервозни луѓето, очигледно, за да направат по Пиздарија, да. По така понезаборавни, да речам, Акти. Дела, кои Да, што, дела, да. Нели, Бах го направил ова, Шмајзер го направил другово. Шмајзер, тоа е едно презиме така доста интересно и Да. Имаше бандаш едни сакаја по Шмајзер да ги крстет и Ким, оние што као Од Ким само Бесинџер ја поштовам. Друго не ми е познато. Не бе, Ким. Она море, бибер, црвен пипер, мелен бибер и Ким. Шо беше Ким, сега ми текна. За шо беше Ким? О, на она море на кифли нешо го реде таман. Ким шо било, не, бе? Пошто јас Абе, не сам дома. Еле, братучет, неверојатно е овај. Кирил Абе, Методи. Знаат дека Хитлер давал права на вегетаријанците, Ким не знае, човек. Ам зашто ќе се месе дома кифли, јас на риби одам. Ја делиме работава. Што ќе правиш, ќе месаш, ќе месаш, ќе месам. Ќе месаш. Јас сам на риби. Братучет, а се месет кифлици по дома, излегвит на цигаре. Па реално. Малку да не се замирисам така од да се Кимов. Ова. Леле. Абе, од кај ги вадиш овие информации, ова инфо, од кај ти е? Да, да, да. Проверете си. Јас не верувам секој пат на информации, заш секој како си ја гледа својава реалност, така? Преку Не негова верви, призма ја братучет, гледа. Секогаш на информации, на пример, на временска прогноза, кога речат утре ќе биде сончево и И тивко, за тоа имам сега да ти кажам. Братучет, он му викат, ќе видиме утре. Да. Какво ќе Ко не ме виет овдека и тетка Лиле, ко не ја виет кичмата. Ајбе, не пишеше последниве 10 дена ураган ќе има, снего ќе врни. Процветаја багремине кај мене. Не зарекви. Не зарекви, зашто Не, ама за изминативе неколку назад дена ни е зборувам. Зимата. Тетка Лиле може в канцеларија до кварцната има цедено, зато не ја виет ништо. Ама тебе те виет во спиење, не в кварцна. А, не, на работа. Те свати, во ред е. Уф, нешто што ми виет Леле, овдека. не знам, овој. Сало, сало, Лумбалниов ми шетат. Лумбалниов пршлен ми шетат, не знам што ќе се деси. Што се деси? Струјата ќе поскапи. Изгледа. А тогаш овде чешат ако поскапи струјата, знаеш? Мајката. Не, овде вака чешат, или овде вака, или овде вака, Ќе го чуваш зависно, кај го чуваш. Паричничево. Ова. Братучет. 18-та епизода заврши. Полнолетство. Ако некој не го раскинвиме договоров, како германциве, на пример, со децава што го раскинвет, родителско пазење, грижење и тако дале. Родител, старател. Да, од утре, демек, своја сопственост. Пули си, прај си. Ние решивме, ниту од свај сите што ни се спонзори, да им речиме, веќе колку има, 200, 300 илјади имат сабскрајбери, views, ова, она. Кој прати веќе? Немат веќе, ќе ги откажеме сите овие, зашто сега сме полнолетни. 18 епизоди, море, знаеш кој немат имано? Кој немат имано, немат по охридска форма на изразување. Мој да имат немано или да немат имано. Да немат имано. Тоа се тие две варијанти. Шо сега вие видете сами. Да. Некој шо 18 што нема направено. Не, Ристо Самарџиев нема, за готвење нема направено. Не, ти да вака, на пример, куке завозит муабетов да збучиш едно цигаре во епизода. Са тензија ќе погоди. Не, не сега, од сега дури сме живи со нитрот свај, ќе ми идет моментот. А кафе сам ќе си сварам, не мора да ми опали. Следна епизода ќе земам едно кафе вака и само ќе си вака ќе земам од онај оригано ќе роловаш. Ким. Не бе, од онај Вирџинија некој драм, некој не знам најубав кој е. Тутун. Мора јас пушам цигари. Само вака. Ротманс. Ништо тоа не ми прави. Ротманс, деми, не знам. Е, Ротманс, ак ми скршиш, тоаш може да се деси дистарбенс малце. Мислам, заш би го скршил цигарево, мислам, што ти, и да ти имам згрешено влепи ми имам, не цигаре, море. Јас цигаре им палям за мртва сабота, анему. Ти знаеш што можеш да направиш со ова? Да му се најдеш во рајот, немат на она многу на плуќа ги удират и таму све е, и зато морат некој. Некој морат да, ај. Јас кога ќе влезам од Леско е цветине кај што ги продаваат, одма со цигаре му влегвам. Поштовање, ако не ги познавам матурантиве. Со онакво, со леткум ги пали сите. Како се вика она? Леткум, баш. Бренер. Да, летку ме лемилица, ама да, може со лемилица. Само продолжен кабел малку ќе треба. Од црквиче. Ова е Бремер, Бремер. Бремер. Бремер, Бремер. Ку германски звучи. Бренер. Бремер. Нешто за горење, не можеше да не е германско. Да, да не носиш шпорет. Леле, готово, бегај да завршиме, доста е. Си за? Да. Нитро цвај, 18-та епизода заврши.